Zdravo na svita. Ja sam Ivana Smiljanska. Ви благодарам најпрво што се пријавивте на овој вебинар. Се надевам дека ќе уживате во ова што ќе го слушнете. Се надевам дека ќе добиете некои дополнителни корисни информации кои што ќе ви требаат и се надевам дека ќе имате интерес да го посетите курсот кој што го планираме со Creative Hub заедно да го оствариме. Најпрво би сакам да ви се представам. Како што кажав, јас сум Ивана, работам веќе 3,5 години во ДБ Шенкер, тоа што работам за хед офис од во Виена. Локализирана сум во Македонија заради тоа што денешниве технологии дозволуваат да си секаде сместен локациски и можеш да работиш on distance. Тоа е на новите трендови кои што ги имаме моментално. Тоа што работам PMO, односно Project Management Strategy Office. Ние работиме голем дел на извештаи, ако го имате прочитано веќе постот на Creative Hub, ние работиме голем број на извештаи кои што се содржат од финансиски резултати, анализа на пазари, анализа на конкуренција, intelligence анализи и така натаму, кои што користат на цел кластер Southeast Europe, кој што спаѓа 12 држави и 13 бренча во Австрија. Идејата на нашето одделение, односно идејата на тоа што го правиме, е да им дадеме дополнителни информации на сите департмани, посебно на нашите продукти, бидејќи ДБ Шенкер е транспорт и логистичка компанија. И реално секој од департманите има потреба од некоја Data Science или Business Intelligence анализа. Овде спаѓа и HR, овде спаѓаат и, јас би рекла, не само оние продукти кои што ги имаме главни како транспорт и логистика, туку спаѓаат и сите останати како што се HR, IT и Marketing and Sales. Најпрво би сакала да се запознаеме, дали некој од вас до сега има некакво искуство во врска со Data Science, дали некој од вас има искуство со BI репорти, не мора да биде на Microsoft како Power BI, постојат и други пакети кои што се работат, Microsoft е еден од најсофистицираните, и дали некој од вас има познавање со подетално познавање на Excel и на query, односно датабази во позадина што работат. Ви давам збор на вас. Ова беше прашање. Предпоставувам. Еве јас на пример имам само подетални познавања од Excel, од другово не. Другото не. Исто така, доколку сакате, можете да ми се представите кој каде работи, за што би му било потребно познавањето на Power BI, познавањето на датабази и подетални работи во врска со тоа, заради тоа што сакам, бидејќи сме доволна група, да можеме да навлеземе во некои детали, не директно како се прават работите, конкретни примери за што би користеле на вас. Кои ви се вашите ајде да кажеме, интереси во врска со Power BI-от и во врска со датабазите. Дали би го користила на секојдневна основа и дали сметате дека би дале допринос за вас лично и за вашата компанија каде што работите. Се надевам дека работите веќе некаде. И кои се вашите очекувања, секако? Немате никакви. Океј. Доколку немаме дополнително представување или прашање од ваша страна, јас би сакала да почнам со презентацијата. Спремив еден, ајде да кажеме, една презентација и дополнително практичен дел каде што ќе ви покажам како тоа целото изгледа. Вака сега.
Значи, Power BI-от е алатка на Microsoft, како што веќе спомнав, и е актуелна од 2015-16 година. Последниве две години, ајде да кажеме 2019-2020, се вистински бум во врска со Power BI, заради тоа што се повеќе компаниите имаат потреба од интелигентен начин на водење на своите податоци. Power BI-от е доста, самото име ви кажува, као Power, Business Intelligence Model, е доста мокна алатка, каде што можете да правите многу различни типови на визуали, многу различни типови на анализи, предикции и се што како располагате вие со вашата дата база. Најважно за Power BI-от е да имате добар сорс, односно добра дата база на податоци. Power BI-от може да се поврзи директно на нет, може да се поврзи на вашите SAP системи, може да се поврзи на вашите локални системи кои што ги имате и може да даде многу голем допринос на многу лесен начин да направите анализа и да ги видите слабите и добрите страни на вашите резултати. Овде, како што спомнав, не станува збор само за одреден тип на продукт или индустрија, со Power BI-от можете да анализирате буквално се. Потосно ќе ви покажам една анализа како имаат направено моментално daily tracking за COVID. И е многу интересно заради тоа што може директно да се поврзи со некој онлайн дата сорс, каде што можете директно да го анализирате и да се рефрешира цело време исто тоа. Малку би се осврнала што значи денеска светот на податоците. 10 пати сите податоци се зголемуваат 10 пати на секој 5 години. 85% од овие податоци содржат нови типови на податоци. Тоа ствара една голема big data. Односно, ние сите во позадина на сите модели на интернет, на Facebook и на социјални медиуми и се натака користат big data модели. А побарувачката на IT не е како IT индустрија, туку целокупниот IT сектор е зголемена. На годишно ниво секое лице користи 4,3 уреди, секој возрастно лице е поврзано на 4,3 уреди. Значи, користиме персонални компјутери, користиме лаптопи, користиме таблети, користиме смарт уреди, телефони и така натаму. Ова е значајна бројка од 4,3 уреди по човек, е стварно фасцинантна бројка, јас би рекла. 27% од корисниците, од луѓето користат, се корисници на социјални медиуми. И тоа е огромна цифра која ќе го земе во обзир целиот свет. Реченицава, односно мислава доле не ми е преведена заради тоа што мислам дека немаме соодветен превод, ама би ја парафразирала, дека до 2015 година организациите кои што, односно компаниите кои што имаат изградено свој бизнес информацијски модел и менеджмент на систем на менеджирање на датабази, допринесуваат, односно ги надминуваат своите, јас би рекла, финансиски, ајде, како да кажам, малце, финансиски конкуренти со повеќе од 20%. Што значи ова? Ова значи дека секој во позадина кој што користи модерен информацијски систем има предност пред својот конкурент во постигнување на добри финансиски резултати. Овде би назначила дека многу лесно можете да ги видите своите загуби, своите low performance, своите high performance, каде можете да се фокусирате по-добро на својот бизнес. По денешно време секој има потреба да има соодветен пристап на податоци и да може да ги користи истите. Светот изобилува од податоци. Се е во денешно време податок и како што знаеме, информацијата е моки, информацијата е вредност, информацијата е пари. Како да го споиме Power BI-от? Power BI-от е еден склоп. Јас би рекла, ако некој од вас бил запознаен порано со Access Point, тоа е еден склоп меѓу Excel и Access Point. Доколку сте користеле Excel пивот табели, знаете прилично доста во врска со како функционираат пивот табелите, на сличен начин функционира и Power BI-от.
анализата која што ја правевме во Excel до сега може директно да се прави во Power BI, но Excel може да биде алатка која што се користи во позадина, доколку вашиот систем не е поврзан директно со Power BI, заради тоа што Power BI располага со еден тон можности за поврзување со сите системи. Што можеме да направиме со податоците? Значи, самите податоци можат да ни дадат лесно откривање и пристап до јавни корпоративни податоци. На сликава можете да видите Excel, заради тоа што голем дел од работите можат да се направат во Excel, но Excel е ограничен со многу дополнителни функции. Excel е повеќе алатка за пресметување и алатка која што се користи, која што не може да се шерува лесно со други юзери, треба да го препраќате документот, па треба да правите заклучување на табелите, заклучување на формулите и така натаму, каде што прилично одзема време. И Excel-от не е интерактивна алатка, Excel-от е алатка за пресметка. Исто така, значи на сликава можете да видите моделирање на датабази. Ова е ова што го збориме query, односно SQL. И двата системи имаат во позадина queries, SQL и Access од исто така, пошто се користеше порано, веќе не се користи толку често. Со моделирање и анализирање можеме да моделираме и да анализираме повеќе од 100 милиони редови на податоци. Ова ни дава огромна можност да пребаруваме, deeper through, јас би рекла, низ нашите податоци, да ги спојуваме нашите податоци и од многу места, односно од многу извори на податоци, да креираме еден совршен извештај, јас би рекла. Исто така, визуализацијата, самата визуализација во Excel е различна од визуализацијата во Power BI. Power BI-от може на многу лесен начин да ги преку Power BI може да ги истражиме податоците со интерактивна визуализација. Подоцна ќе ви покажам како целото тоа изгледа, заради тоа што буквално сите чартови, сите визуализации се кликабл, односно се интерактивни и секоја може да се поврзи со друга интеракција. На крајот, пак ќе кажам, истражување низ визуализациите, односно има 3D моделинг, буквално имаме мапи, буквално имаме чартови кои што можат да ни дадат региони, имаме предикции, имаме key influencers и така натаму. Сега ќе ви покажам еден пример како ова што го зборав до сега во позадина изгледа во еден Power BI извештај. И ова е еден извештај кој што го работевме. Податоците се јавни, морам да напоменам. Ова е иначе Power BI Desktop вржен, кој што го имам јас уклучено моментално. Ова се јавни податоци од Австрија со своите трговски партнери, односно секој регион од Австрија со која трговска земја и по кој тарифен број највеќе тргувал. Извештајот е направен од типот да ни ги покажува топ 10 тарифни броеви на извоз, топ 10 тарифни броеви на увоз, да ни покажува кој дел од Австрија со која држава тргувал и кои се најголемите трговски партнери. Исто така можам да пребарувам по тарифни броеви и доколку, например, кликнам на некој од промени во овде на филтерите, ова иначе Клагенфурт, можеме да видиме како ми се променуваат податоците, односно, ајде, да биде малце појасно за вас, би отишло во Салцбург. Салцбург највеќе извезува безалкохолни пијалоци, односно, овде спаѓа Red Bull-от, како што ние сите знаеме, и можеме да видиме дека највеќе извезуваат во Германија и во Америка. Теја ќе ви ја покажам датабазата позади ова како функционира, односно што на која база работи овој репорт. Ова што ви го покажувам сега е query editor. Повеќе ќе се запознаеме секако на курсот, како се едитира датата во него, како се едитираат податоците, на кој начин треба да бидат структурирани податоците, што е важно за податоците. Сите горе
извештаи кои што ги гледате ми се дадени во погодини, по експорт и по импорт. Тоа што јас имам направено една тотал табела, каде што ми се споени по години. Буквално сите, ако направам филтер овде, можете да видите дека јас ги имам споено само со неколку команди во query editor-от, имам споено сите години и ги имам споено извоз, увоз, вредноста, тарифниот број, кој регион е и од каде. Вака изгледа, значи, бидејќи извештајот е прилично голем, сите овие кои што ги гледате табели од страната представуваат едно квери и постојат неколку начини на пресметки за кверињата. Значи, они имаат модели на кои што се пресметуваат и повеќе за ова можеме да научиме на курсот. Вратила назад сега на презентацијата. Значи, Power BI-от е еден нов и мокен начин на работа со податоци, ова веќе го спомнав. Постои начин да ги споделиме податоците многу брзо и лесно и да соработуваме со податоците. Подоцна ќе ви покажам како изгледа SharePoint-от. Важно е да ви напоменам дека постојат два типа на Power BI. Постои десктоп верзија на Power BI, која што е бесплатна. Секој може да ја даунлоадира и да работи во неа. Ова беше предходното, значи извештајот кој што ви го покажав, беше во десктоп верзија. Постои SharePoint на самиот Microsoft, си има SharePoint, кој што SharePoint може да ги атачирате вашите файлови и има неограничени можности за енролмент на ваши, ајде да кажеме, колеги или юзери. Самиот SharePoint има привилегии со тоа што доколку сте про акаунт, односно вие сте админот на тој SharePoint, односно workspace, така се нарекува, вие можете да креирате и да ги поправате сите извештаи и дашборди со тоа што можете да дадете забрана на сите други да прават било какви промени внатре. Многу е важно дека многу брзо се рефрешираат работите со еден клик, после и тоа ќе ви го покажам, со еден клик можам да направам рефреш на цела датабаза која што имам јас или да направите, ајде да кажеме, scheduled refreshing на датабазата и во секој момент кога ќе го отворите SharePoint-от да имате up to date резултати. Како изгледа еден процес? Значи, од оваа страна гледаме дека имаме data sources, односно дали тоа ќе биде датабаза, дали ќе биде cloud, дали ќе биде flat file. Flat file се подразбира дали е во Excel, дали е во CSV file. Во предходниот мој пример што ви го покажав, јас ги добив тие податоци во Excel, заради тоа што тоа беа веќе показатели кои што се генерирани од Австријска стопанска комора и податоците ми се на мене на flat file. Но имам податоци кои што ги влечам директно од онлайн клауд. Постои значи начин на поврзување со онлайн клауд и постои начин на поврзување со ваша интерна датабаза. Секако за ова, пак ќе напоменам, следи курсот, каде што ќе има конкретни примери како целото ова се поврзува со Power BI. Power Query, односно, веќе ви го покажав, што значи Power Query. Power Query е алатка, помошна алатка на Power BI-от, која што помага да ги споиме сите податоци и да ги сфилтрираме на правилен начин. Заради тоа што Power BI-от захтева, бара одреден тип на структурирање на податоците внатре пред да се пристапи во визуализирање, односно креирање на извештај. Следниот чекор е Data Model. Секој Data Model мора да биде структуриран во табели и секој Data Model меѓу себе си креира relationships, односно релации. Доколку знаете повеќе за SQL и за датабази, сигурно сте запознаени за овие релации, постојат неколку типа на релации, но секоја релација, секоја колона, јас би рекола тоа квери, си се конектира на свој начин со одредена релација во извештајот. Power BI-от користи специјален DAX Engine. DAX Engine е
јазик кој што е прилично, јас би рекла, ајде да кажам лесен, прилично сличен на Excel формулациите на формулите. И доколку добро го работите Excel-от, нема да имате никаков проблем во генерирање на DAX моделите, заради тоа што самиот Power BI ве корегира и самиот Power BI ви дава сугестии и ви јавува дали ви се точни самите постапки кои што ги правите во кодирање. Целото ова може да генерира во Dashboards, односно Reports во Power BI или во Excel. Со тоа што пак ќе кажам, овие две работи се една со друга поврзана, со тоа што Excel може да ни служи на нас исто така како Data Source во Power BI. Од оваа страна не ви ги преведов, заради тоа што е малце тешко да се преведат овие работи. Немаме соодветни зборови. Да, Data Search, но се претежно технички термини. Односно, BI Sites би почнала со тоа, што BI Sites е SharePoint-от кој што Power BI го користи. Во него исто така, освен во десктоп верзијата, може да креирате брзо креирање на извеште и нивно споделување. Би се навратила уште еднаш на предходниот слайд. 20% од тоа што реално ние го гледаме во Power BI-от, односно тоа што го гледаме ние во Power BI-от, се содржи само од 20%. Целата постапка во позадина е 80% од процесот на изработка на еден софистициран дашборд или Data Intelligence дашборд. И затоа е многу важно да се спазат, затоа и на самиот курс имаме предвидено обука за query language, односно како се користат query и како се работи со query. Доколку се ви е добро сетирано, Power BI-от ќе работи перфектно со само неколку клика. Следното нешто што би кажала се query, пак би се навратила назад на query. Query е главното нешто во позадината на Power BI-от и ако добро е структурирано, односно целата датабаза е добро структурирана, добро поврзана, овозможува многу брзо пребарување на податоци. Иако вашите податоци не се на едно место, самото query, односно самиот SQL ги поврзува вашите податоци со специјални клучови. Заради тоа што самиот Power BI е интелигентна алатка која што пак дополнително сама ги детектира вашите клучеви и воспоставува релации меѓу податоците кои што не ви се реално на исто место и не ви се на некој начин поврзани. Ги поврзува на начин на клучна, иста, истоимена колона и така натаму. Ова веќе го спомнав, значи за можете да ги одржите вашите податоци, извештаи up to date со планирано рефреширање на податоците. Многу голем број на исто така онлайн, јас би рекла project management tools, еве би го спомнала Zoho, би ја спомнала Asana, кои што не се на Microsoft, имаат веќе интерфејс со Power BI, односно се рефрешираат на секој 2 минути. Така да ако имате некој тул кој што ви е онлайн и го користите во меѓувремено за ваши потреби на работа или за приватни потреби, директно можете да го поврзите со Power BI и директно да ги рефреширате извештаите и да ви бидат цело време up to date. Односно, освен тоа, Excel треба мануелно да го рефреширате, тоа е нормална процедура, а доколку ви е на клауд, исто така има автоматизирано рефреширање. Затоа подоцна ќе ви покажам како изгледа. Одржување на постојана база на податоци што може да се пребарува во секое време, како што видовте во мојот пример, предходно јас имав податоци од 2009-10 година. Податоците не земаат големо простор, големо место во извештајот. Тоа е многу добра работа и може да чувате голема дата база на податоци која што може во секое време да ја пребарувате. Постои начин, постојат временски серии, постојат филтри во самиот Power BI,
кои што постат слайсери, кои што во секое време можам да се навратам на било која година, на било кој месец, на било кој квартал, или на било кој производ, или на било кој податок, можам постојано да видам што, како се одвивало текот и можам да направам конкретна предикција како би се одвивал тој тренд во иднина, што е многу важно во денешно време. Power BI-от е интелигентен тул, кој што интелигентна алатка, која што возможува и да направите предикции што би се случило врз основа на предходната база на податоци кои што ги имате, што би можело да се случи во иднина со одредени параметри, ајде да кажеме. Овде зборувам генерално, ама еве ќе ви дадам еден конкретен пример. Ако сме, не знам, еве собственици на маркет, имаме побарувачка на некој производ, имаме датабаза на тој производ, пошто сме нарачувале или сме имале продажба, знаеме колкава нарачка сме имале, знаеме колкава продажба сме имале од тој продукт, можеме да направиме тренд сезонски очекуван, што би се случило и во кој месеци, како би се случило нарачката и како би се случила потрошувачката на тој производ. Според потрошувачката можеме нели да генерираме натаму и маркетинг кампањи, можеме да генерираме натаму, ајде да кажеме, и набавка, и дополнителна количина. И едноставно сите опции ни се неограничени понатаму, заради тоа што веќе имаме бизнис модел кој што може да ни предвиди математички и логички по кој модел би се движеле нашите натамошни, ајде да кажеме, продажби во овој случај. Многу важно нешто да се спомене е дека Power BI-от е многу флексибилна алатка за разлика од Excel-от. Јас лично со Excel-от, кога правев извештаи во Excel, имав голем проблем со телефон, реално кога сакам да отворам телефон, посебно ако станува збор за пивот табела, просто е невозможно да ги гледаш податоците во Excel. Не можеш да работиш на телефон со Excel, не можеш, таблетите сите не подржуваат. Power BI-от е многу лесен за пристап од секој било каков, ајде да кажеме, мобилен смарт уред. Може да се користи на таблети, може да се користи на телефони. Јас го имам инсталирано преку директно апликацијата на мојот телефон и ми е поврзана со клауд и можам во секое време да влезам во моите извештаи и да проверам што се случило и кога се случило. Ова го прават, ајде да кажем, и менеджерите кои што ги користат моите репорти, ова го прават и бордот на директори во секое време кога сакат да проверат некој податок или да видат некоја анализа. Многу битно нешто што сакам да напоменам овде е Power BI-от има неколку дополнителни интелиџенс, ајде да кажам, чартови или апликации кои што ги користи. Едно од нив е Questions and Answers, со тоа што за Македонија нема подршка, морам да ви кажам одма, пошто доле пишува дека Natural Language Questions. Јас го користам на англиски јазик, односно поставувам прашање и добивам веднаш одговор во врска со податоците. Тој одговор е автоматизиран, дури самиот Power BI ви дава предлози што сакате да поставите прашање во врска со вашите податоци. Ќе ви го покажам и тоа, заради тоа што тоа е еден многу интересен фичер на Power BI-от. Директно можам да му поставам прашање, кажи ми кои се најголемите мои клиенти моментално во компанијата и ќе ми појави одма информација кои ми се топ 5 најголеми клиенти, например, ако поставам прашање топ 5. Сега ќе се вратам на примерите, со тоа што имам рандом примери, како изгледаат истите. Направени директно дашборди, кои што се јавни. Значи, ова не е ништо кој што е тајно. Малце да го искочам ова да не ми смета. Значи, ова е еден скоркарт за customer profitability и е sample file, значи не е реална верзија. Чисто е направено за пример како изгледаат барањата во Power BI. Овде имаме
мембери на еден тим, доколку филтрирам некој, може да ми ја даде неговата скоркард, како му се одвивала ревеню според буџетот, според месеци, според име. Можам да видам дека Карлос, еве, например, во јануар направил минус 5%, во март направил 8,42% повеќе ревеню од буџетираното. Исто така, било кој чарт, ако го кликнам, тој е интерактивен. Ајде да го отфилтрирам Карлос, за да ви покажам како пак тоа целото изгледа. Значи, можам во месец март да видам која ми е, колку ревеню постигнал целиот тим. И доколку кликнам на месец март, може да ми покаже којот тим мембрс направиле во тој месец колкав процент дополнителен обрат, ајде ревеню да не го користам зборот. Исто така, овде е направено според региони. Колку што можете да видите, веќе кога го кликнав март ми се изфилтрираше и јас можам да видам дека во март тоталното ревеню, како што ми е изфилтрирано, колку изнесува, кој ми е хайлайт и кој е фактички дека 79 милиони е вкупно, а 8 милиони е во март. Директно можам пак да кликнам назад и само да видам во регионот Норд што се случувало и самата мапа веќе ме носи, со тоа што ако одам во ист, ќе ме однесе на ист, ако одам на саут, во југ, ќе ме однесе во државите на саут. Буквално секоја од визуалите што ги гледате се интерактивни и кликабл, доколку правилно се поврзат. Можам да отфилтрирам директно и ќе ми ја даде цела Америка, како се движело. Во врска со questions and answers, можам директно да ви покажам исто така. Не е моментално внесен тој visual. Ке направам моментално еден тест за вас. Чисто да ви покажам. Практично може да се уклучи на било кој извештај, значи можеме да го ставиме на празен простор. И колку што можете да видите, веќе Power BI-от на мене ми дава гести. Дали сакам да ми ги покаже топ countries во региони, дали сакам да ми ги покаже во totals. Ако го кликнам ова, ќе ми направи еден извештај. Директно генериран, сега нема да можете да видите. Таде што ми покажува кои ми се топ countries. Освен овој visual, questions and answers, односно можете директно да поставувате и вие прашања во врска со вашите податоци. Освен овој visual, имаме визуали како key influencer, кои што се наменети да ги по-детално проучиме на курсот, освен questions and answers. Key influencer е visual кој што ги појавува кои се вашите главни предности и слабости, од каде потекнуваат вашите бројки, односно каде треба да дадете фокус во врска со вашата, ја би рекла, датабаза, не датабаза, вашиот бизнес. Значи, тоа што вашата датабаза го отсликува вашиот бизнес. Како и во Excel, самите извештаи се можат да дашборд или извештаи да се содржат од повеќе чартови, односно повеќе шица, кои што доколку се шернат на SharePoint изгледаат различно. Јас тоа би ви го покажала исто така сега. И имам уште еден извештај, но мислам дека да ве прашам најпрво дали е јасно до сега ова што го зборам, или е шпанско село, вака народски кажано. Дали има некој прашање, некоја во врска со ова што ви го покажав до сега?
или е се јасно, или ништо не е јасно, тоа се, тие се најчесто двете опции. Добро. Важен момент уште да споменам, веќе кога имаме картата овде, доколку имате листа со региони, градови, држави и така натаму, самиот Power BI е прилично, не прилично, е интелигентен, тоа што со самото име ќе генерира простор, доколку направите визуал мапа, ќе ви генерира простор каде што реално вие сконцентрирана, вие сконцентриран вашиот бизнес. Во Power BI постојат еден куп визуализации, значи јас на пример оваа визуализација сеќе пробам да ја сменам заради тоа што ова е темплейт, ајде да пробаме со донат чарт. Можам да го сменам директно во донат чарт, можам да го сменам директно во пай, можам да го сменам директно во фанел. Со тоа што е многу лесно да ги променувате за кратко време вашите визуали со вашите поли. Од страна тоа што го гледате се фактички кверињата кои што претходно ви ги покажав во претходниот извештај. Јас би се сега навратила на SharePoint-от, само да видам дали сум логирана. SharePoint-от е, ви кажав, просторот каде што можете да ги споделувате вашите податоци со колеги. Сега јас користам моментално службен SharePoint. Нема да ви покажам ништо што е доверливо. Само сакам да видите како целото тоа изгледа. Само да ми стигне verification код, бидејќи имаме многу заштити. Така изгледа еден SharePoint. Самиот SharePoint, овие се извештаите кои што ги имаме. И во самиот SharePoint, доколку влезам во било кој workspace, имам, јас пошто сум админ на workspace-овите, имам повеќе workspace-ови, доколку влезам, например, во Market Intelligence, истиот тој кој што ви го покажав, можам да го отворам во SharePoint. Еве ја страната кој што ви ја покажав. Прилично е лесен за употреба, прилично е, колку што можете да видите, интерактивен, со тоа што можам веднаш да внесам имиња на колеги и да ги да и направам енролмент во истиот во SharePoint-от. SharePoint-от би навела дека е, колку што знам, зависи од големината на компанијата, реално потребите за SharePoint, доколку сте обичен юзер, не можете да ги споделувате спрема други юзери вашите репорти, односно треба да се логирате со истиот юзернейм за да ги гледаат сите. Доколку сакате да направите енролмент на повеќе юзери во еден SharePoint, треба да имате Pro акаунт. Pro акаунтот, барем еден Pro акаунт, Pro акаунтот има опција да биде 60 дена free trial version или во зависност од големината на компанијата или од офис пакетот кој што го користите, ако користите веќе офис пакети. Мислам дека најскапата лиценца за Pro User е 9,90 долари месечно, со тоа што ви е доволен само еден Pro User за да можете да направите енролмент на повеќе од 500 колеги доколку сакате. Така да премногу реално не е реално скап SharePoint-от за да го имате. SharePoint-от како SharePoint е бесплатен, но Pro User-от реално не е многу скап заради тоа што реално имате неограничени можности со еден Pro User, доколку сте Pro User. По-детално за ова ќе имаме на курсот со тоа што можеме да направиме free SharePoint, односно free trial version на Pro version, односно Pro User,
и можете да видите како тоа целото изгледа со тоа што 60 дена имате право да го користите проюзерот. Дали исто до сега се ви е јасно и дали имате некои прашања во врска со целово ова што го зборавме? Ивана, ако си при крај со презентацијата, би сакала само ја да се вклучам накратко. Ако? Па не, најпрво се заблагодарам за времето денеска и за целосната презентација која што ја одржа. Навистина ми е драго што ќе бидеш кај нас предавач по Power BI. Ништо, ја само би сакала да дадам една кратка информација дека за сите оние кои што се вечерва заинтересирани, кои што би сакале се приклучат на курсот, дека курсот ќе започне на 22, значи од следната недела, со тоа што во моментов ги правиме на групите, дали ќе биде понеделник и среда од 6 или 6.30 или вторник и четврток, зависи од групата, така што се уште не е утврдено, меѓутоа чисто сакав да го дадам како информација. Значи предавањето ќе биде два пати неделно, курсот трае 12 часа, така што би се завршил во прилика за 6 дена, односно за 3 недели. Сите кои што се заинтересирани можат утре да не се контактираат или да не направат фолоап на после овој вебинар. Навистина оваа презентација, верувам во твоето знаење и многу ми е драго лично што соработуваме конкретно на во оваа област за Power BI. Така, ја само би напоменала колку и да изгледа абстрактно ова целово, заради тоа што реално кога треба да подготиш презентација за ваков тул е неограничени можности имаш. Реално е многу тешко да се фокусираш што е важно, ајде така да кажам. Колку и да изгледа абстрактно целото ова, кога ќе влезете внатре во оваа проблематика, реално воопшто не е тешко. Значи, самиот курс ќе ви биде реално стварно доволен за да ги совладате сите работи и да ги научите како да креирате смарт, јас би рекла, дашборди и извештај. Заради тоа што, иако има еден куп енджин, процижерс, позадини, кверис и се поред, доколку ја сватите логиката на нештата, а логиката е една и единствена, значи јас ќе пробам да ви ја доловам на курсот како да ги размислувате логично работите и како да ги поврзувате. Доколку ја сватите логиката и сите тие правила кои што постојат, верувајте дека со сигурност ќе можете да креирате било каков Power BI извештај. Тоа би било, може би изгледа страшно, може би изгледа абстрактно, но реално, јас морам да кажам дека го научив сама, имам доволно познавање на SQL и на квериот претходно и одлично познавање на Excel. И јас реално ова целото го научив сама и реално многу е едноставно доколку влезеш во тоа целото и после ти станува интересно дури да го работиш. Викаш чека да научам нешто ново, ајде да видим како ова функционира, како функционира. Па ајде да видам што можам да направам, па и тотално има неограничени можности. Тоа беше. Се. Па, ти благодарам, Ивана, на благодарам на сите кои што остана вечерва, да посакам убава вечер на сите и ние почнуваме со курсот од понеделник. Мислам дека е добар вовед за Data Science, особено тоа што има SQL, така што и за сите кои што и би сакале Data Science да работат или да се образуваат во тоа, мислам дека ова е добар почеток на тоа. Благодарам, пријатна вечер.